Ајде, жено. Ајде. Ќе се видиме. Да се вратиш на време. Ќе се вратам на време, кога ќе се вратам, ручекот да е готов. Готово? Готово, готово. Ајде, мајко. Ајде. Ајде, чао, чао, мајче. Ајде, ајде. Терај, работи. За Милка, 5000 за кравата, значи, Милка. Мислам, млеко ако малку ше, тука е, арно што е шитна, фарма напред, фарма стори. Снајке! Кажи, мајче. Ела, седни, ќе ти астини кафето, ќе ти астини си. Ај, ќе дометам. Скапа метење, чисто е, чисто, зачисти, ела. Ела, па чини малце, ела. Ако јас. Ја, так. Снајке, вака. Значи, јас сакам да разговарам со тебе за една ствар. Значи, вака, ти сега една недела кај нас пресно си, све, така натаму. Да, да. Ама, јас ка сакав да ти го кажам табието мое. Нема, значи, мајче, кажи си. Да си кажиме што е, така си кажиме како е, шо е, па, кој си знаеме до 101 назад ќе тераме после, Кажи си, мајче, нема, јас. Ами, вака. Значи, јас имам многу чурок табиет, многу, значи, нешто невероватно. Ќе ти кажа неколку правила, од кои прво во е закон, вака, значи, ова запамти го. Значи, па ќе станам наутро јас, станувам од саба-саба. Прво нешто што правам, ја опнувам ова шамијава. Е, сега, ако падне ова врзалкава на десна страна, кој што е сега падната, тогаш сум, абе, мевле, мевле, да бе глуварче, абе, а ме гибаш, да ми сторваш нешто, а ми газиш па живци, ништо, ич не се нервирам. Ептен добродушна сум. Арно, ама. А ако ми падне ова врзалка во другата страна, е, тогаш сум нешто нервозно, невидено, абе, катил, катил женишче. Ја така, снајке, си знаеш за та работа. Е, вака, мајко, да ти кажам. Значи, едно станување од сабајле, прво што правам, мавам една ракија. После земам, варам кафе, го испраќам мажот ми, мавам една метла и мавам уште една ракија, значи две. Добро. И после тоа што ќе има нешто за раскревање, ќе подзамијам некоја пањца што има за подкаснување, ќе каснам и мавам уште една ракија, значи три раки мавам. Е, после, мајко, мене ме боли шундата, дали тебе ти била оддесно или одлево врзаната врзалката.